Здружението на граѓани Грин Орага од денеска започнаа со организирање протести со што го блокираа патот кон браната Градче и кажаа не за изградба на мини хидроцентрала на Мала Река и уништување на животната средина. Јасна е пораката од тука која што сакаме да ја испратиме. Сите овде сме дојдени за да го искажеме револтот за давањето дозвола за користење на патот кој што е за лесни возила, за возила под 5 тона. Значи, овде почна со таа дозвола што е дадена, веќе се движат подолг период, околу 3 месеци, возила кои што се тешка машинерија за изградба на хидроцентралата. Исто така, освен за патот, дојдени сме и да го искажеме револтот и против изградбата на хидроцентралата, односно за давањето на позитивно мислење без јавна расправа, бидејќи од нивна страна, од страна на ДИС Енергија, од фирмата која што ја гради хидроцентралата, постојано имаме укажување на тоа дека ја имаат целокупната документација. Сакаме да укажеме на тоа дека во неколку наврати го баравме извештајот, записникот кој што е правен од јавна расправа, а кој што никаде го нема, и од општина добивме одговор дека тој всушност и не постои. По ова испративме и допис до јавното обвинителство како може да биде дадено позитивно мислење без јавна расправа, кој што е задолжителен документ во изградба на една хидроелектрана, но од таму добивме одбивање на нашето обвинение. Поддршка на протестот дадоа и членовите на Доброволното противпожарно друштво од Кочани и активисти на граѓански организации од други општини од државата. Со изградбата на хидроцентралата ќе се наруши биодиверзитетот, со тоа исто така ќе има негативно влијание и за брана Градче. Голем дел слушам од присутните негодување за тоа дека поголем дел се рекреативци и непријатно е движењето на таа тешка механизација по овој пат кој многу луѓе, наши сограѓани, го користат како рекреација и затоа мислам дека треба да се преиспитаат одлуките за изградба на оваа хидроцентрала. И дали таа хидроцентрала ќе ги оправда очекувањата исто така и на инвеститорите и на оние кои ја дале дозволата за изградба. Доколку не се слушнат барањата на екологистите, протестите ќе продолжат секој ден се додека не прекинат активностите за изградбата на мини хидроцентралата на Мала Река.